Дечки, денеска береме цреши. Имаме едно дрво на државата што е на нивата, таму е некоја што никој не ја, што не е на никој, така да крадеме секоја година, еве го дрвото горе. И така, сега ќе крадеме цреши. Сега. Ове е крадење цреши, не собирање. Еве за сега колку имаме собрано, зашто овие беа попаѓано доле. Иначе видете каков лом е овде. Значи сите овие беа попаѓани, ама ќе ги миеме. Еве, ќе ги миеме, не може да. Еве, ама Теа почиња со најблиските. А после со тие. Ама ние и тие горе црве и тие. А, иначе на најгоре на дрвото има многу црвени, ама тие не можам да ги докачам, ни пак. Да, видете. Некој друг може да ги докачи. А, знаете, имаме и помошник. А, да, ова секој. Ова е мистер помошник. Мистер помошник, секој. На пример, само да не дува ветерот. Еве оваа цреша, не можам да ја земам. Вака ова малце ќе ја стиснам и ќе ја потегнам црешата. Тара, тара. Тара. И ја две си земала. Две. Луѓе лице. Јас сакам црвените, бре, зимај од црвените. Аха, ветер. Значи, имаме проблем, ветер дува цело време. Значи, три дена поред дува, три дена поред кога береме цреши, кога крадеме цреши. Кога сакаме да крадеме цреши, кога сакаме, тогаш дува. Ева, ама му реков да ги држи. Шо? А! Шо не беше да прави? Ова летна. Иначе, дајте, Вики, дај. Ене, ондека цела гранка, сега ќе ви покажам, ја гледате убаво. Овдека гранкава има многу црвени, ама на кров е. Сега ќе ти покажам како го зимам дрвото. Гледај колку црвени има овде. Чекај, чекај да ги покажам, не можам убаво да ги најдам. Ај, извади ги сите. Треба таму да. Ми треба таму да. Горда. Се шалиме. Еве, горда, горда црвеше. Ја. Леле, вчера колку имаше џиш црвени. Чекај да тука нешто да гледам. Еве, видете ја какви цреши јадам. Овие не ги јадам. Тие што уште не се узреани, нема да ги земам. Еве, црешка. Андреј. Еве едно. Ау, сега ќе бијам јас. Може малце ни не слушате, што многу дува. Да. Ја. Ма вакво е секој ден кај нас, така да не е ништо чудно. Цела недела. Иначе, моментално Деја спие и мислам дека ќе стане ќе видиме реакцијата која што сме набрале цреши. Ама ја мислам да собереме као во кој уште еден тањер. Ама нема толку, не можам толку да допием. Е, може ќе можеш. Чекај, јас да пробам некој. Ја, ова ја. Ќе видиме, ќе видиме. Чекај. Чекај да не можам. Ете, еве, земи си. Ја. Еве ти. Земи си ги. Дај, тањерот. Сега. Да ја изредиме. А просто јади ги. Изеди ја, јас и Андреа така си јадеме, дека береме по дрво го јадеме. Да, ето. Многу супер е. Ова не ја зема. Многу убаво. Сега, овдека да видам некоја случајно да не има. Ако успеам да наберам од овде некоја, ќе ви кажеме како, ако успеам. Значи, дечки, на Матео, видете колкава убава, чекајте, овде на сенка. Колку убави цреши падна. Сами падна, јас само една повлеков на цела гранка. А јас и Џуџу, овде. Андреј, ене ондека. Јас пушка. Оваја. Оваја? Да. Дојди сега ти ваму да ги исчистиме. Колку собра. Многу. Луѓе, ама немој да ги јадеш. Од овие неузреаните јадеме. А, што? Ги јаде детенцево. Не ги јадам. Него утре еве. Еве? Дерете ко будали. А зашто? А, не знам. Цела гранка од горе. Значи, ова ќе една потегна цела. Да, цела гранка падна. И вика, "Oh my God, oh my God." Па, Андре, не. Не се. Еве овие собираат цреши. Иначе, дечки, значи имаме среќа. Чекај да видам добро. Да, може. Иначе некој земавме цреши, Деја не примети, односно Андреа не примети дека вакво. Земаме цреши. Мислам, видов дека земаме цреши, ама не видов колку имаме црвени. Видете сега. Чекајте малце гранкиве, да не видам. А овие каде ги ставам? Па, каде ги ставиш? Ма црвенава? Која? Па таму, бре. Ете. Се скинав убаво. Мама мија. Ја ги. Иначе, дечки, гледајте, најдовме две другарчиња. Тука едно и тука друго. Немој, сиротки се. Гледајте до сега колку повисоко ниво. Ево тука има, значи, Матеја веќе ја здоболе вратот, сака да одмори. А за тоа време ја тука некој ќе потфатам, што ми се блиску. Земи ја црешава. Која? Ја. Ајде, Теа. Па ти ме снимај. Значи сега. Еве цреша. Па не ги кине, тие не се уште зрели, затоа не ги скинав ни ја. Па ја ти. Еве. Абе, не се. Ова е добра. Не е добро, треба поцрвени да бидат. Ама колку црвени? И затоа не ги скинав тие, зашто јас можам овие да ги скинам. Црвени има тука. Каде? Дој тука кај мене ќе ги видиш. Чекај. Ене ги. Дај ми го столчето. Ене ги. Фу. Еве, види колку тука има. Иначе, нивата не е изорана. Да, бре, ене ги тие на тебе. Дечки, еве борда. Матеа. Еве. Значи, ја зема за многу. Ја. Многу иначе е голема, дај да ви покажам. Многу е голема тревата. Значи до тука е некаде тревата, ама понатаму дека не е толку многу. И не можеме змии да не имаме одиме. Чекај, си ми се сакам ја. Чекај, јас ќе ги земам тоа. А! Многу дува. Да. Не јади. Немој да јадеш. Не јадам. Ја, мама. Гледајте. Видим дека на дрвото колку има. Каде? Нагоре. Не може тука да се видат. Дечки, гледајте ондека колку цреши има, значи. Се да можевме да не беше, кога да можевме да одиме у нивана, ќе отидевме таму, не може дрвото да воопшто да постои веќе со цреши што беше. Значи, не може да постои дрво. За овдека, сега да качуваме. Ау, ау. Андреј. Види, чекај да видиме. Ту се добиете. Ми падна една. Ама колку имаме. Е, колку имаме. Бо. Еве, ќе скинеме, нема да ги кинам тие што се позелени, за да оставам нешто од она и друг. Него му е досадно, само држи, си денца, јас снимам, таа собира. Сега ова ќе лапнам. Тоа пази ветрот да не го оддува. Што тоа? Е, дечки, еве ги последните. И мислам дека е доста за сега. Да, видите! Баш има доста. Има уште доста и на дрвото. Реакцијата на Теа. Мислам, таа прво виде дека собираме цреши, ама не виде колку многу собираме. Видете. Цел бок. Ама убави се. Сега ќе ги мијам и ќе ги. Прво снимавме видео, како беше? Draw or off. Значи, јадевме цреши, ама видовте вие колку малку имавме. А сега разлика. Ајде. Одиме. Дечки, еве ги семките, еве јас тука ја припремам земјата за да насадиме и да се надевам до другата година, бар малку, малку да порасне во дрвце. Сега што ми треба да направам, да направам место, вака, ќе направам цела дупка. Вака, тука вака една дупка. И тука ќе ги ставам, не знам дали сите, ама вака ќе земам и вака овдека вака ќе ги ставам црешите. Добро, може не е баш нешто тоа многу добро и професионално, ама нешто, пробаме. Вака. И сега ќе пробам, мислам, ќе ги покријам со земја, вака. Ќе им ставам вода и ќе се грижиме за нив цело лето со надеж дека ќе сакаат да пораснат. Се ги измешав во земјата, не знам која е, ама тоа е. Сега земав и малце, вака малце вода да ставам. Само може малце, малце, малце поише ставив, нема врска. Се вака. И се надам дека ќе биде добро и дека ќе сакаат да пораснат. А ние се гледаме во следно видео. Чао!